Благодарам, заменик претседател на комисијата. Значи, со амандманот предлагаме да се обезбедат средства во висина од 3 милиона 75 илјади денари за поставување на заштитна ограда на тротоарите покрај кеот на река Отиња, од мостот кај трговскиот центар до црквата Свети Никола во Штип. Ова е фреквентно место и ова е барање кое што го поставуваме веќе подолг временски период, меѓутоа многу е битно за граѓаните на општина Штип, затоа што знаат сите дека висината на кеот на река Отиња е многу голем, безбедноста на минувачите е загрозена и сметам дека, иако Министерството даде 2 милиони денари за видоизменет овој амандман, ќе почнеме еден проект кој што е битен и е размислуван од страна на советниците и градоначалниците во изминатиот период. Нека биде ова иницијална каписла за затварање со заштитна ограда на кеот на река Отиња по течението на цела река Отиња, значи од комуналното претпријатие Исар до Ново Село. Добро е што Министерството, после долги критики, успеа да обезбеди одредени средства. 2 милиони денари не се многу пари, меѓутоа, како што реков, добро е да граѓаните на општина Штип видат бенефит, ако не можат од власта, тоа да го направат барем за почеток од опозицијата. Ви благодарам.